Високите цени не ги спречија граѓаните да ги почитуваат обичаите за задушница. Постојат работи кои не можат да се мерат со пари. Дали верување или вистина, сепак тие доследно ги почитуваат обичаите. Иако цените на основните прехрамбени производи за нив високи, сепак и оваа година празникот нема да го изостават. Ги почитуваат своите предци на денот на починатите, задушница. Па, спрема стандардот е скапо. Да. Спрема платите е скапо. Мораме, значи, таа вера сме, мораме да си ја одржиме. Нашите починати ќе чекаат. Верувам. У тоа и у Господ верувам. Е, па, скапо е, шом се цените пораснати, скапо е. Спрема месец тек сега. Па до 1000 денара сигурно ќе кошта. Па тутрички, стравулинки се раздава. Овошје, шо можеш тоа. И лукумче. Лукумче, винце, пивце. Винце, пивце, се, ракичка. Тоа. Не сме се ни спремале, ни мислиме да одиме. Од се ќе купам и ќе сето готово. Оти неќе некој да му фаќаш, нели? Пари покрај што се трошат за раздавање, граѓаните велат дека се трошат и за свештено лице, но кој има можност ќе го повика. За попа, како имаш така. Се викат само лепчето и што било за таму, друго ништо не. Тоа е се џабе. Во согласност со ситуацијата, утре напладне и в сабота рано наутро, верниците ќе ги посетат вечните почивалишта на градските гробишта во Штип и со голема љубов кон нив ќе се присетат на заедничките спомени.